the IFTA goes to Juanita Wilson for As If I'm Not There. На 12 февруари ирската режисерка Хуанита Вилсон на ирските филмски награди ја доби наградата за најдобро сценарио за филм. Но не само тоа. Нејзиниот филм Како да ме нема беше прогласен и за најдобар филм во 2010 година. Филмските критичари велат дека филмот сигурно ќе биде номиниран за најдобар странски филм на овогодинешните Оскари. Како да ме нема е приказна за Самира, млада учителка чиј живот драстично се менува со започнувањето на војната во Босна. Таа, како и безброј други босански жени, завршува во женски концентрационен логор, каде што ја споделува судбината и борбата за обстанок со останатите затворенички во женската соба. Токму овој филм на Хуанита Вилсон е чудото што им се случи на нашите денешни соговорнички. Наташа Петровик во Како да ме нема ја толкува главната улога, а Јелена Јованова споредна улога, која ќе ја овозможи да биде дел од режисерското деби на холивудската актерка Анджелина Джоли. Во ова издание на Лидери го славиме успехот на две македонски актерки, што го освоија светот во 2011-тата. Ги споделуваме нивните соништа, улогите што им го променија животот и реалните шанси за светски успех.